Во една деловна зграда во Рослин, Вирџинија, овие новинари се подготвуваат да ги следат изборите во САД. Но нивната обука не е поврзана со клучните сојузни држави или за анкети. Наместо тоа, таа е фокусирана на безбедноста, физички, дигитално и емоционално. Работилниците се дел од иницијативата на Меѓународната женска медиумска фондација. Обучувачите велат дека идејата е да се подготват новинарите. Тие ги учат новинарите како да избегнат да бидат нечија мета, како да известуваат во толпа за време на протести и како да ги задржат своите дигитални профили безбедни. Меѓународната женска медиумска фондација ја започна новата иницијатива Безбедност низ цела Америка, бидејќи имаме искуство со последните избори и знаеме дека инцидентите ќе продолжат на овие избори. Веројатно ќе бидат уште поголеми. Непријателството насочено кон новинарите за време на бунтот на 6 јануари и порастот на нападите врз медиумите ја натераа Меѓународната женска медиумска фондација да започне со обука. Фондацијата достигна 600 новинари во 11 држави. Обуката е навремена. Непартиската веб страница Следење на слободата на печатот на САД бележи пораст на нападите врз медиумите во 2024 година и апсења, вели главната уредничка Кирстин Мекаден. Видовме голем број нападнати новинари оваа година, речиси 68-70. Предходно оваа година веб страницата Следење на слободата на печатот објави дека бројот на приведени новинари е двојно зголемен во споредба со минатата година. Овие инциденти се случија додека новинарите ги покриваа протестите во САД за војната меѓу Израел и Хамас. Но она што го знаеме е дека ова е тензично време во САД низ сите градови. И тоа не навраќа во 2020 година, кога видовме голем број нападнати новинари, повеќе од 640, скоро 150 новинари уапсени таа година. Тие настани поттикнаа попроактивен пристап од страна на редакциите во САД, каде заедничката нишка беше дека новинарите треба да бидат подготвени. Ова обука е одлична можност за нас како новинари да научиме некои од тие алатки и некои од оние нематеријални работи кои можеби не ги знаеме, бидејќи се однесува на предстојната изборна сезона. И не е опасност само покривањето на изборите и протестите. Меѓународната женска медиумска фондација откри дека ризиците за медиумите може да се појават насекаде. Секоја тема во Америка стана поларизирачка, стана опасна. Со зголемувањето на непријателството кон медиумите, работилниците за обука за безбедност се еден од начините да им се помогне на новинарите да останат безбедни.